Jaz sem Viktor Karev. Jaz bev čovjek što živjel na vrvo, što imal se. Detstvo togo pominav mi zubavi i interesni moment. Moje tato, zakovaš me braneš, beše kako kral što si obrani bogatstvo. Mojata majka mi davaše posebna ljubav. Ko porastav se zaljubiv v bisera, ta beše devojka ubava nadvorešno i vnatrešno. Za nezje planirav cel život da si go pomin. Momentite što mi gi podari i davaja sila i sreća. Но светов е суров, ми одзере се што има, се освен мојот живот. Прво бисера бастави бидејќи не огледала во мене нештото што бев паран. Настави влюбен и осамен, со толкава болка, како ножеви да ме борат во срцето. Потоа го загубив најголемото богатство во мојот живот, моите родители. Кога го дознав тоа, ја изгуби војата за живот. Живеев со надежта дека нешто ќе ме врати во живот, но залудно. Единствено нешто што имам е покривот над главата и пари колку да останам жив. Се здрави, море, еј. Брат, дај остави во минатото, биде живеј сега. А, брат, те гледам вака чуден. Познаваме бајач во Крамари. Претрчаме се го, а? А? Ако ти мислиш да си играш со моите нерви, напушти ја куќа! Добро, брат, смири се, смири се. Знам ја, шо ќе те опушти? Брат, кој нема среќа во љубовта, има во коцката. Така е. Антон, никогаш не верува во овој човек. Не ми е ни другар, не знам ни што ми е. Во моите очи, тоа е Рамија, кој има лежено 5 години в затвор. Не знам која му е поентата со ова што го прави, ама го знам ова. Не се верува на никој во овој свет. Оти ќе го искористи твојот момент на слабост и ќе ти земи се, дури и тој скршен денар што го немаш. Твоја среќа. Луѓето што ги сакаме најмногу се најдалеко. Виктор? Ти си? Хана? Што бараш ти овде? Јас сум тука за истата причина. Знам дека е преголема болка за нас двајцата, ама ќе помине. Јас веќе се навикнав на болката. Дури и станав зависник на неа.
Ovde da završam mojata prikazka. Viktor? Viktor? Da, šta praviš ti tuka? Viktor, ja se razbra sve. Kako misliš razbra se? Viktor, znam kako ti je. Ti ne znaš kako mi, ne si bila vo moja položba. Ja ti izgubim roditeljite, ja ti izgubim ljubavka na moj život. No ja sam uđiva sve ušte. Što ako me nema, da li ti bude polesno? Viktor, dojdi. Šta ti je poenta da se ova? Ti tek mu koji kradešmo od bavčata na Čiško Donča? Da, dumam. A dumaš кога беше preferavim po balerine во второ отделение за приредба? Да. И тоа го думам. Од градата, кога звонефме по врати и бегавме. Гледаш, среќата во малите нешта. Да. Во најмалите нешта се најголемите промени.